Кралските сувенири со генерации ја кажуваат историјата на семејството длабоко вкоренето во традиција и привилегии. Тоа е институција што ја представува Британија, а во исто време одвоена од британскиот народ. Оваа шолја од владењето на кралицата Викторија е најстар кралски сувенир во собственост на долгогодишниот колекционер Роберт Опи. Тој во кралските сувенири ја гледа историјата на самата монархија. I think the story of the wedding souvenirs and indeed royal Приказната за свадбените сувенири и за кралските сувенири воопшто е таква што ја следа традиционалната структура. Имаме шолји и чини и бокали. Имаме лименки во кои се чуваат бисквити и чоколадо, знамења и се друго што обележи на моментот и представува продолжение на приказната. Но Опи вели дека таа приказна се менува. Пресвртен момент за него била венчавката на Чарлс и Дајана. Certainly for 1981 with Charles and Di, the latest. Во 1981-та со таа свадба како новина дојде чајна платнена салфета и рубиковата коцка, со која се снаоѓаа изгледа само децата. Тоа беше најновиот изум и нормално беше да се направи една кралска рубикова коцка. А сето тоа значи дека кралското семејство се движи напред и се адаптира, вели Ричард Фицвилиамс, публицист и филмски критичар. Од времето на Чарлс и Дајана многу нешто е променето. Таа тогаш имаше 20 години и на принцот Чарлс до свадбата му се обраќала со господине. Кетерин сега има 29 години и завршен факултет. Таа и Вилиам живееле заедно голем дел од времето за последните 10 години. Оваа слика, каде таа е во прозирен фустан, предизвика интерес, но не и контроверза. Тешко е да се замисли Дајана во таков фустан. The relationship between William and Catherine is a Односот на Вилиам и Кетрин е многу модерен. Всушност, ова е прв пат наследник на тронот на Британија на вистина да игре невеста без оглед на класа. Освен тоа, кралското семејство ја урива бариерата меѓу него и британската јавност, вели тој. Двајцата млади веќе покажаа дека лесно се снаоѓаат меѓу луѓе. Но промените не доаѓаат брзо. Илустрација за тоа е што меѓу новите сувенири од 2011-та има и класични, како куклата реплика на Кейт Мидлтон.